Повеќе илјади луѓе кои беа заробени во возилата во смртоносната снежна виулица во Северен Пакистан биле пренесени на безбедно во големата спасувачка операција за чистење на снежните наноси од патиштата. Најмалку 22 лица ги загубиле животите, вклучувајќи едно 8-члено семејство и уште едно семејство од 5 лица. Најголем дел од жртвите замрзнале во своите возила, откако во текот на ноќта температурите се симнале 10 степени под нулата. Or sari raat ko 1000 gaadiyan yahan se nikali gayi hain ab udhar guldana ki taraf aur paadiyan ki taraf masla hai wahan machinery mangwali gayi hai aur wo machinery pahunch rahi hai aur guldana aur paadiyan jab clear ho gaya to ye clear ho jayega is waqt gaadiyan sirf guldana aur paadiyan mein phasi hui hain baaki ye road kafi had tak 70-80% humne road clear hai aur paidal logon ko bhi rok diya aur pindi se aane wali mari ki taraf jane wali gaadiyan bhi rok di hain според полицијата речи си 500 семејства останали изолирани во своите возила откако најголем дел од нив се упатиле кон градот Мури каде сакале да уживаат во снежните врнежи. Тоа што се случило било страотно снежно невреме, при што на патиштата околу популарниот туристички центар 50 километри северно од Исламабад паднал речиси 1,5 метар снег во текот на ноќта, целосно блокирајќи го пристапот до регионот. Луѓето кои успеале да преживеат откако станале заробени во возилата, сега се на безбедно, при што дел од нив се сместени во засолништа во градот Мури, кој се наоѓа на надморска височина од 2300 метри. Иако овој град се соочува со недостаток од газ за грејење на водата, локалните жители и рестораните помогнале за сместување на своите сограѓани, носејќи храна и покривки за нив.